Медицинските сестри сепак не го добиле зголемувањето на октомвриската плата што го имаше најавено владата. По реакцијата на Сдруженијето на медицински сестри дека зголемување за 5% за сестрите немало, потврди и министерот за здравство Венко Филипче. Во текот на вчерашниот ден имаше дискусии во однос на буџетот, некои работи се финализираат, ние правиме крајни напори да ги обезбедиме сите овие средства. Јас верувам дека ќе успееме, заради тоа што сите здравствени работници заслужуваат да го добија тоа, меѓутоа по конкретни информации дозволите да дадеме при крајот на неделата. На Карел, каде пред една недела имаше инцидент, кога медицинска сестра беше физички и вербално нападната од семејството на починат пациент од интензивната нега, се уште не е решен проблемот со обезбедување. Министерот објасни дека проблемот ќе се решавал со помош на Министерството за одбрана. Приватните фирми за обезбедување биле скапи за буџетот на болниците. Покрај разговорите со министерот за внатрешни работи, ние работиме на уште една можност да се ангажираат лица кои што работат во Министерството за одбрана. Имаме баш овие денови неделави и до крајот на неделата разговори со државните секретари во двете министерства да видиме која е таа група на луѓе кои што може ние да ја обезбедиме за најкраток можен рок. Законот за здравствена заштита, што се уште е во собраниска процедура, треба да го реши и статусот на сестрите, кои работат во приватна здравствена установа, кои остануваат без работа, доколку ординацијата се затвори.